Драги дърчачани, вело е последниот блок од вечерашниот концерт и сакам да искористам оваа прилика да му се заблагодарам на Борче Крстенски за учество во концертот и да му го честитам јубилејот 40 години на сцена, односно животно дело. Pesma da za mene, rodno mesto, rodna kuća, pesma da o mene. Samo mi spomeni, o mladi kolini, sa zimski snovi i svežni noki, sa iskom medar, ominski oči. Za zimski snovi i svežni noki, za iskom medar, ominski oči. Вече му помня.